A, mamă, drăgeală, mamă, ale, ne bucnă o sfere. Dă-s-o, ne mă zică, nu, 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 Ako ja ti neka kažu ušedna, ne, kubogi kažu. Dosta, dosta, te prijatelji, pa vi je ko mali djeca ste, kažu ušedna, kažu ušedna. Me znajete mene, ako trnam da kažu vam, moj to kraj nema. Mi ovdje u mejanata, što se veli... Razni luge vleguvat i izleguvat od mejanava. Ete to. Vi dvajca zaboravate deka nije se koji den vleguvame i izleguvame od ovdje. A? Koji znaje ovoj gale što zborova za nas? A gale? Što je pravo, pravo je. Do svega nikakva belja ne ste napravili za da prikažu vam. Ama da znajte, ako napravite nešto lošo, nema da ve sakam pojde za gosti. Ne, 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 vaka, vaka, vaka ja napravim. Ti kaže ni još jedno od tije smješnite što ga kaže, pak dubnim osmenjem, ako neka je tak. Jedna sam. Što da vi kaže, jer sam ne bi teknula ni jedna. Koja da mi je kaže? Ne mu teknula. Čekaj, čekaj, čekaj. Mi teknaj. Ti mi ja kažem u šova za dve te momčinja. Čiračinja beja. Beja čiračinja kaj ovoj krojač od Mitre. Ovoj žena mu šumre od zadu. Koje već? Znajte, a? Mitre. Mitre. Ne go znajte? Dobro be, dobro, ajde. Nema žena moja. Ne, ne, ajde sad, nije važno. Znači, čiračinja ta dojda, ma preda dojda čiračinja ta, preda vleza dovde, u mjanata vleze Agata. Agata sedna tamo na tamasa. Ovde kad što sedite vije, sede jedni drugi ljudje. I jas ne gizlevni. A vamo dojdo čiračinjata, momčinjata i sedna na tamasa tu. I sedna što sedna, jedni od to ne mi kao. Ajde vamo, što ja nekako sedna, Agata uvijek. Da li znaješ ti, prijatelje, što denes ja sam namislil, ha? Od kaj da znam? Ako mi kažeš, ke znam, ako ne mi kažeš, nema da znam. Emi, leli majstor od reči od ti deneska nema da doajdja vodu ićeno, taka? E, taka reče, taka. E, sega slušni me ti mene ubao što će mi ti rečam. Ako ne me kažeš ti na majstorot, ja sakam deneska pravo od tuka da pojdam do Vmejana. Mhm, tamo da si sednam na jedna masa na rad, pa da si viknam na rajkija da si ispijam na rad, lezet kako si te ljudje. Nema da me kažeš na majstorot? Ali, za to ić ga ili da nemaš lesna rabota, ma so koji pari ke piješ? I dvajca da nemame skršena para v džep. Ali, nemame, nemame, ama... Kaj mene i se naođa po nešto? A? Belki me anđijata za ova para će mi dade barem na rajkija da se napijem, a? Едно париче,
Ай, за пара ли се смета тоа? Абе, пријателе, меракот е, меракот ми е голем, еднаш меана да влезам. Ако ти е толку голем меракот, појди. Ама врати се бргот и мајсторот рече дека нема да дојде денеска. Од кај да знаеш што ќе му текне? Ајде, јас отидов, а... Ајде, отидов, меракот ми е голем. Одите, јас ќе чекам да дојде некоја невеста, мерката да ја земам. А ако дојди мајсторот? Ако дојде мајстор, по вода си пошол. А браво се. Ајде јас отидов и испиќа испијам ракијата и веднаш ќе се вратам. Ајде со здраве. Со здраве. Поведи, бобже. Прво да те прашам, Меанджи, давате ли нешто, е, за ова грош парич? За ова париче, бобче, можеш да испиеш само една ракија. Тамам. Да ти кажам право, Меанджи, токму и за тоа сум дојден. Ај, донеси ми една ракија. Веднаш. Повели и на здраве река ти е. Сполајте ме, Анджи. Че, момче, чекай малко. Дали ти сакаш да се напиеш една ракија од мене? Оти да не сакам, ага, ефенди, ама страв ме. Да не се напијам многу, оти си имам работа во дуќанот. Гале, дај му на детево една ракија од мене. Веднаш, ага, ефенди. Теше ќе редерим, ага, ефенди. Повели, момче, од Агата. Сполајте, ефенди. Теше ќур, ага, ефенди. Теше ќур, уште еднаш ка ага, ефенди. Касмет, касмет саламет, ајде. Со здравје. Касмет. Thank you.
se iubiș li me mene. Iararirim, iararararam, rarariririr, iararirim. Podul. Rararirirararam. I? Șu? Ti pomina me rakut. Da ti kajam pravo, be prijatele, mea na pojdov, ama me rakut ne mi pomina. Abe, jas ne sum znajel deka tolku mi ti bil uboda, odiš meana, bre. Lele, prijatele, koga pojdov tamo, bre, pa razgledav levo, desno, pa na jedna masa, ena ova ovde, ka se navštrank, pa koja mu viknav na meanđijata. Meanđi, bre! Taka mu viknav? Taka mu viknav. I meanđijata dojde i mu velam, donesi jedna rakija. Taka mu reče? Taka mu rekav. I? Šo i? I dve rakije ispiv. Dve rakije? За та една паричка две раки. Да. Не. Да или не? Не. Аби, да ти кажам, ама ти нема да ми веруваш мене. Ете, гледам, нема да ми веруваш. Кажи, ако е за верување, ќе ти верувам. Да ти кажам, а? Кажи. Ме честеше. Кој? Агата. Јара... Дај ова, јас ќе го работам. Агата те честеш. Агата те честеш. Агата де Агата. И зошто те честе Агата? Не оти знам бе, пријателе. И јас се тоа се думам и дејки навака. И се си думам, оти Галиба видел тој дека јас имам една паричка и му паднало жал. И рекол, ај да го честам на човеков. Друго нема шо да е. Шо бе? Ти остани тука, сега јас ке појдам до кафеаната да се напијам една раке и една Агата да ме чести. Ке одиш меа? Ке одам. Кај Агата? Да. Ми, шо чекаш тука, бре? Ми, ти дури правиш муабет, Агата може да си оди. Идите да го втасаш ако сакаш да те части. Ајде, јас ке одам, а ти остани... Ако дојде некоја невеста, мерката да иземиш. Абе, не бери, гајле, камо, нака дојде некоја, две мерки ќе иземам. Е, да. Повели, момче. Дали ќе може со ова грош париче една ракија? Токму за една ракија имаш, момче. Веднаш ке ти донесам. Добро. Повели, и на здраве нека ти е. Сполајте. Момче! Да не сакаш, ага ефенди, и мене да ме честиш, како што го честеше мојот другар. Не! Току сакам да ти ја треслам една под тоа сурата бе, да ти ја треслам... Ти... Како тебе да те честам, ракија? Па ти, ракијава... Како ти одреса се тресеш нешто, нешто? Како се пие така во меа на ракија? Се тресеш како отроде дале, ја джвакаш ракијава како орел да ти пикнане в уста. Ма,
Нели мојот другар што беше пред малку тука? Твојот другар го знам бе, а бе тој си се некако човек. Си се напи ракија да ти е милина да го гледаш. А ти си седнал на пола газ тука на столицава, како да има клинци под неа. Се тресеш, како отра да ти дале, а не ракија убава да ти дале. Ајде, сиктер, сиктер, ти од мене ракија не добиваш. Иш! Не, ја ти не го ја. Една ракија не се диспие, па камо ја уште пара и две. И велиш, така му направил. Еј, арно му направил, арно. Чекај, чекај, кога беше ова? Кога? Деве, па ти кога било? До нек ни беа тука, агито. Арно се вели, пријател, кога било? Пред 5-6 години кога? А ви ду? И велам, така му направил на момчето и така излезе, а момчето, едно мажиште четворна, ама, е, после тие чираците стана калфи, мајстори, тој едниот. Поначесто доаѓаше тука во мајаната, знаеше да седни, да крсти, да се напие, да плати, да си појде, а тој вториот од стран, сиромав, ке влезеше и на брзина, ке флеше една и одмач. Аве, Гале, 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 можеш ли да се сетиш на уште некој, а? А, Гале, а, Гале, кажи уште една, ајде, Гале. Абе, пријатели, абе, доста е, ме оставете за друг пат. Чекај, чекај, чекај. Вака, друг пат не ни текнувало ние да кажуваме приказни што се случиле во Меанава. Ти кажи ни уште една, ма смешна да биде. Да не го споменевме чорбаджијата Мите и неговата чорба, за чираците немаше да ни кажеш. Добро, добро, пријатели, ке ми ја кажам уш ова, ама ова, да простите, не е за смејање. Ова е за ука и поука за луѓето. А, за поука. А, Гале, каква е поуката, а? Еми, сега, како што знаете, поуката доаѓа на крајот. Значи, сега аз можам да почнем од ретот, почето. Вака беше. И ова беше се случило така пред некоје време, пред 2-3 години. Мејаната ми беше, рече си, празна. Туку оденаш влегна тројца непознати. Ви гледам, не ги знам, а убо облечени, дотерани, седна, нова маса тука. А таму седеше еден сиромав, овој крсте, крсте го. Крстен? Ти? Не. Не, добро не, крстен. Крстен од долно мало, не, не го знаете, почине лани. Е, тој седеше на таа маса таму. И седна, овие шо седна, тројцата, така, Добар ден, пријателе! О, бурно, бурно, поведете. Каде да седеме? Е, овде, овде. Благодарам. Ајде, пријателе. Како сте денеска? Добро, добро. Кажете, што ќе порачите? Чекај малку. Како ќе правиме, пријатели? Јас велам да си почнеме се со ред, како што си се договоривме. Се по ред? Абе да не е многу, бе, пријатели, а се по ред. Кажи му многу што е. Абе, пријателе, многу на душманите, пријателе. Ние да си вземеме се по ред. Меанджи, се по ред за нас. Абе, Арно, се поред, ама не знам шо е тоа се поред, како оди таа работа. Јас до сега вакво нешто немам примено, мислам се поред. Зато прашувам. Тоа, Меанджи, значи вака. Прво ке ни дадеш ракија. Можеш, може. Со ракијата, мезенце малко. Ово, мезенце, така. По мезенце да што да... А, нешто месено имаш ли, пита таква работа? Зелник. Зелник, мо, и пита. И пита. Може. А, потоа нешто печено. Коковче? Може. И пилешко, и прасешко. Прасе некој. И дивеч. Дивеч, а за пријателов дивеч? Диво немаме. Имавме едно диво прасе, ама сисет. Е, парено, тогаш... Телешко да ви дадам. Може, парено. Варено телешко. Друго? А, ќе заборавевме. Винце. Винце, тоа да црвено, има. Бело. А? Црвено, бело, црвено, па со прасето. А. На крај ке ни дадеш нешто благо. Благо. А, може, або... може. Некоја татлија. Татлија. Бакла. Кадаев. Батли. Баклава. Баклава. Ти ви дам, ама за Кадаев, Кадаев, ој...
Да, е бай каде, така. Потоа кафе. Кафе. Слушай, имаш ти се ова или да одиме на друго место? Деве, пријатели, како сум немал, мора да има. Бо е мејана, не е конјопој. Само за благото, за кадајфот. Сабајле го праше, жена ми. Ке треба малку да причекате, да се овади. Шум ќе се најдете, оп, ќе стигни кадајфот. Арде. Е, тогаш, мејанджи, ако е таква работата, јас велам да си почнеме ние се поред, првин ракијичка донесени, ракијичка. Тука да ве прашам, каква ракија сакате? Сливова, комова? Комова. А? Или... Комова, комова. Донеси комова и мезето со ракијата, така. Нешто и сецкано, некој сиренце, да, пиено. Патиџанчек, кромиче, пиперче. И краставиче. Без, остајте на мене. Ајде, почекайте ба. Добар ме, Анджел, а? Ке го бил? Спремен. И што да ви кажам, пријатели? Се преадоа, се препија, музика викна, пеа песни, пари на пеачката, абе тапа се направија, да. Е, и што беше после? Што направија? Чекај. Спомна некој сиромав. Така. Оти го спомна сиромавиот. Абе. Остајте го да се докаже, па ќе знаете. Така е. Кажува ги. Значи, реков, јаде ја пија, пеа, и се дојде време, да се пати и се ставате там. Леле! Опа! Секој! Браво! Опа! Папој ми бие, папој ми бие, Морам да затворам, да си легнам, рано треба да станам. Хајде, сполајми. Сполајми на вас, да ви останете со здраве. Тие дојадете, допите, ќе дојдам да ви го донесам, не се подеја. Добро, на вистина, јадевме, пиевме и пеевме. Само, знаеш што? Не го даде кадајфот. Кадајфот, кад рече, ќе го донесам. Ај, баклавата не јазе. И баклавата не ја донесе. Даве, пријатели, бе, ние се најадовме, се напивме, човекот сиромавио, гледајте, цело време не гледа. Греот кај е човекот, дај да му дадеме, видете колку ни остана од јадење, ма? Ти не, бе, за тоа ли ќе правиме муавет? Меанжи! Оди, оди. Есапот? Не, Есапот, ето, остај Есапот. Види се, бе, ние јадевме, пиевме, се убаво. Убаво? Гледа, убаво. Гледаме сиромавиот. Да му дадеме нешто и тој да касне, а? Однеси му до овој нешто. Ајде, ќе му однесам, греот ќе чуја. Греот, ајде. Добро, убо беше. А када и пот за друг пат? Утре, колега, ете, те честа, пријатели, не касне. Ајде ти е вака што ти текна да му дадеме. Ајде, пријатели, еве го, Есапот, се е тука. Се поред како шо викавте, е са на кого да му го дадам Есапот? Е, не го. Кого? Него! Што? Ако не можете да решите кој да плати, суберете пари, платете сите тројца. Нека плати се, ајде, да платиш пари. Нема за што. Нека што? Ама мајката, зошто јас да платам? Па јас мислев, во ти Богдан не викне овде. Ти не рече да одиме, да се нагостиме како луѓе. Ти рече дека ќе честиш. Така, јас да честам. Чекаме, полека. Нити син ми се родил, нити крава ми се отелила. Зошто јас да честам? Еве, нека чести тој. Па зошто јас?
Pa ja samo za atom dojdom, be! Kako vlasi, radiš, je tebe atom! Se utepa od jadenjem! Jas! Ajde, pa ti zalacite da mi gim rođe! Pa ti kješ ti koliko jadeš i ti mu dobijem kopa! Prijatelji, ja ne znam koji zel, koji spil poveć. Ja sakam da se plati iz jedenoto i iz pjenoto. Tako? I dosta su, odlučite se koji da plati! I ja si jadev, ako treba nešto da platam. Tako je! To jadeš, to će plati, tako je! To će plati, ajde! To jadeš, to će plati! To jadeš, to će plati, ajde! Kje ti plati? Koliko treba da platam? Ne treba ti ništa da plaću! A me čekajte, more, bare, a me, ajma nije mi, čekajte! Uže pojedna? Ne, ti si odima. Ajde, sve zdravije. Ajde. Povedete pak, ajde. Gale, Benji, ajde dođu. Ajde. Gale. Kaži, ajde svega kaži, što stana so siromavijot, go namestija, go suredija, što? Abre, kakav siromav je. Kakav siromav, to je bil šutrak. I ja sjadev, i ja sjadev, ke si gokrk. Bil česten i dobar, a velat... Dobriot i budalata se braća. Ajde, Gale, ajde, kaži, što stana ponataka? Što stana? Ti je mislija da kao ja sam budala. I viknav džandari, kog je podbra, ne samo što platija, to preplatija. A ovo je siromavijot? Ave, siromavijot si ja zede poukata. Od toj den, to je ni od prijatel, ni od poznat, niti jadeš i niti piješ. A, ova ne je za smijenje. Čovjek da se podzamisli. Pa vi rekov, ova je za uka i za pouka. Gale, ušedna, kaži pa da si odim. A, ne. E, dosta, ako je za, dosta. E, ušedna, a mene stemni veće, da ostaj me za drug pa. Aj se, da vidim, koji će plati. Neka vidi od mene, ajde, će mi donesam u šepu.